Тешка сообраќајка кај пробиштип во смрт испрати 17-годишно момче. Смртта младиот Александар К. го пресретнала на патот кон Ратевица. Таму момчето изгубило контрола над возилото, се превртело и засекогаш ги затворило очите. Поради неприлагодена брзина на патничко моторно возило Фиат Стило со штипски регистарски таблици, управувано од Александар К. на возраст од 17 години од Пробиштип, а како сопатник во возилото било лицето М.М. на возраст од 18 години, исто така од Пробиштип. Местото на несреќата денес беше блокирано и пристап дотаму не беше дозволен. Очевидци на настанот, кои заедно со медицинската придружба мртвото момче го донесоа во Штип, тврдат дека смртта момчето буквално го грабнала со себе. Кривина онако лошо, и удрил него и на другата. Без тоа треба слупа не гледа, не гледа, не било брзо и го исфрли преку Без криш. Без криш и исфрли преку стакло. Полициската истрага треба да утврди што е вистинската причина за несреќата, но првичните информации укажуваат дека момчето возело побрзо отколку што требало. Инаку возилото тоа го зело без знаење на родителите и заедно со една година помладо другарче тргнале да се повозат. Ниту еден од нив немал возачка дозвола, а неискуството и брзината биле кобни за Александар, додека неговиот помлад сопатник завршил со телесни повреди. Смртта денес со себе го однесе и 65-годишниот Милан Мицов, кој по пожар што избувна во неговиот дом пред 15 дена беше сместен на клиниките во Скопје. Мицов имаше изгореници од прв, втор и трет степен на 40% од телото, кои тој не успеа да ги преживее.